Nije ime v mečaršiji, i roj košnica pazari, i red redeni mazi, polni prepolni su stoke. Slegneš li dolu v čaršija, mineš li pokraj dućani, pukot i vreva, rabota, i alat polno čekmeđe. Sami kovav me konduri, pravev me bočvi, motiki, snaši teraci majstorski, dignav me beli gradovi. Teoretičari ten umetnosta se klonat od podlaboko poniranje vo svetot na arhitekturata, za razlika od oblasta na slikarstvoto ili vajarstvoto. Може би причината е сложеността на архитектонското создавање или неугодноста на обојувањето на уметничката дејност од практицистичката дејност на градење. Главните точки на филозофската естетика се ирационалните поеми на убавото, возвишеното во уметноста, а интегралното битие на архитектурата како да останало недоволно разјаснето. Добро знаеме дека сведоци на животот на еден град, на техничките, ликовните и општокултурните постигања на луѓето, се сведоци на едно траење со урбанистичко-архитектонските остварувања. Најди си го местото во минатото, за да не се изгубиш во иднината. Станиславски. Како далечни одзиви на традицијата, со опојните мириси на романтиката на изминатото. Многобројните споменици, градени низ векови, ја пишуваат историјата. Старото јадро на градот, старата скопска чаршија, како единствена осмислена урбана агломерација, е највпечатливиот сведок за условите во градот низ времето. Чаршијата е медиум за просторно-временско комуницирање. Таа е силна импресија што ја негува човечката суетност кон собствената само своја историја. Основана е во 12. век, како наменски одреден простор, место за луѓе од разни нации, разни структури и професии, а со една заедничка цел, да ги разменуваат своите производи, идеи, ставови, да ги решаваат своите животни проблеми. Таа станува собиралиште на трговци од далеку, дури од Дубровник, со познатите богати панаѓури, каде што стоката и парите најнепосредно го менувале собственикот. Во 14. век, после цар Душан, Скопје паѓа под турска власт и од тогаш градот, па и чаршијата, се развиваат под значително влијание на Ориентот. Семенуваат односите, стилот, материјалите, настанува историска урбана трансформација. Во многу записи од венецијански трговци од 15. век, а и во белешките на многубројни патеписци, се среќаваат прецизни податоци за богата и развиена чаршија на градот. Така, патеписецот Соран Чан ни кажува дека во Скопје се што не е духовник или војник, живее од трговија или занает. Или пак Евлија Челебија кој вели: «Чаршијата е извонредно убава, со прекрасен и жив безистен, прекрасен, со олово покриен, карван сарај. Улиците и плоштадот се накитени со разно зеленило и пред секој дуќан се засадени многу мирисни цвекиња. Во безистенот се продаваат разни мириси и камфор. Трговците пред своите дуќани секој муштерија прво го кадат со пријатни мириси, а потоа го попрскуваат со розова вода.
No, во пожарот од 1689 година, градот и чаршијата страдале, многу куќи и дуќани се наполно уништени. А до нов подем доаѓа дури во 19. век. Започнува обновата на чаршиите и другите објекти. Полека градот израснува во центар на една значајна и голема територија и почнува да се изградува и да се уредува според современи урбанистички принципи. Земјотресот во 1963 година и нанесе значителни штети на чаршијата, а особено на културно-историските споменици. Денес, сето тоа монументално наследство од висока вредност е заштитено и специјално апострофирано во сите планови. Тие ретки и ценети монументи треба да ја потенцираат индивидуалноста и својственоста на целото подрачје, односно да ја изградат спецификата на физиономијата на градот. Имало неконтролирани, неорганизирани санациони зафати, кои што некаде немилосердно ги уништувале преостанатите траги на минатото. Нашево време е време на напредок, на брз економски развиток, на нагласена урбана криза, која се повеќе ја нарушува историската и амбиенталната автентичност на локалитетот. Меѓутоа, ова е и време на откривања, согледување на тој простор кој покрај разнородни вредности содржи и елементи на карактеристичен модел. Тој комплекс има одредена, а необично пејсажна и визуелна рамка, специфична структура, ритам, пулс. За планерите, секако представува извонредно интересна материја, со една разумна, неоспорна потреба за зачувување на старото, да се создава ново. Предизвик да се заштити оваа вистинска оаза на културата и културното наследство, да се зачува ризницата на небројни уметнички творби. Врз стручно научни принципи се прииде кон ревитализација и вклопување на овој простор во современите текови, а со нагласување на туристичко-атрактивните вредности како економски оправдани. Чаршијата не станува музеј, туку останува жив организам, чии импулси ги чувствува целиот град. Впрочем, таа од секогаш била со живот планиран комплекс, со изразена смисла за просторност, удобност и интимност, со овозможување на хумани средби, а наедно со логичен и функционален поредок на архитектонски целини. Чаршијата е еден динамично раздвижен простор на кој се остварува естетска комуникација и на визуелен и на кинетички план. Тука израснува пример на човечкото постоење, огледало на човечност, сплет на разновидни животни патишта, судбини, радости, љубувања, носталгични чувства. Чаршијата е и благосостојба, и борба за обстанок, и знаење, и самоискажување, и универзалност, и уникатност. Таа е социолошка спојка со едно друго време.
iznenaduva fenomenot na zadržani običaji, naviki, folklor po iljada godini od создавања то. И сега, големиот чаршијски простор од камениот мост до Вик Пазар, крие во себе совршен ред на поранешните помали чаршији, Казанџиска, Кујунџиска, Јорганџиска и други. Неоспорна автентичност секако има и уличната мрежа, која се развивала биолошки спонтано, според метаболизмот и потребите на градот. Комплексот е обиколен со пешачки аркади, кои ја делат филигранската од градската структура, а внатре уличките наблегуваат до секое карче, до последните точки на чаршиското ткиво. Правците се меко водени низ просторот, следејки ги низовите дуќани, за да се слеат во плоштатка, од која постапно израснува некоја прекрасна гледка. Секој од дуќаните представува креација за себе во таа ниска со мерен ритам, топли бои, длабоки сенки. Збиената маса на златарските и кујунџиските дуќани е карактеристична со својата архитектура, широки стреи и интимна атмосфера. Работата со бакар е особено атрактивна, па го прави казанџискиот занает ценет и перспективен. Како и јорганџискиот и ќурчискиот, бара посебна нега и регенерација. Изгори мерак, изгори, изгори пепел се стори. Сал не скорива и јадови на стари добри мајстори. Времења тешки дојдоа, уште потешки прокуди. Од ден на ден се умира, и души бере с години. Не пеј песната страдална, в гората капат лисјата, водите течат, ронат брег и влечат млади јасики. Чаршиите изумреа, дуќаните запустеа, пропадна, сичко прокопса, занает златен, рѓоса. Сета занаетчиско-трговска активност се одвива долж една пешачка аксиома, што ги поврзува фокусите на чаршијата – Камениот мост и Вик Пазар. Така, уште по преминот на мостот, се чувствуваат вибрации на типична чаршиска интимност. Големата црква Свети Димитрија датира од 19. век. На самиот влез во чаршијата е велелепниот споменик на профаната исламска архитектура Дауд Пашиниот Амам, изграден кон крајот на 15. век од великиот везир на Румелија. Тоа е познат објект по чистотата на пропорциите и својата градежно беспрекорна изведба и композиција на куполите. Компонирањето на куполите, две големи и 11 асиметрично поставени и нееднакви по големина, произлегува од внатрешната поставка на функцијата.
Zidanjato je tipično so naizmenično redanje na kamen i tula i ima izvondredno dekorativen efekt. Denes to je bogata galerija na umetnički tvorbi, hram. Kako nem svedok na podredenosta na hristijanske de spomenici, niz vekovite, niz istorijata, pred turskite dominantni objekti, e sekako crkvata Sveti Spas. Nezinjot dvor je so poseben šarm, napraven posovršeno, blisko na čovek od merilo, a so centralno postaveni od mermeren sarkofag so posmrtnite ostanki na Goce Delčev, pobuduva počit i voshitovanje. Во 1829 година во неја е изработен иконостасот, ремек дело на македонската резба од Петре Филиповски Гарката. За согледување на внатрешната целост на чаршијата е потребно да се нурне во незиното срце, откривајќи ги постапно сите скриени валери. Така се открива Карван Сарајот, Капанан, концепиран како објект што заградува затворен двор од сите четири страни. Богат со изворни детали, тој живее не само за туристите, гради една нова, облагородена судбина. Една монолитна градба во самиот центар на чаршијата, еден специјално вреден објект со малку закриена локација е Чифте Амамот. Тој е единствен по тоа што е творба на двоен амам, машки и женски, со јасно издиференцирани влезови. Импозантноста на објектот ја нагласува строгоста на високите ѕидови, а многубројните куполи му даваат китнест изглед. Во проектите се одредува идната намена на објектот за угостителство од висока категорија, што ќе го направи најатрактивен во реонот. На шесте дуќани спроти Чифте Амамот, кој Исакбек исто така ги закупил, се надоврзува Карван Сарајот. Запишано е за Сулијан во вакав намето на познатиот бег градител. Анот е грандиозна творба од приземје и кат. Поврзува две улици, овозможувајќи протечност во два правца, низ орнамент во обработени влезни капии. Интересна градба, богат детал, масивни сводови, необичен двор со вода и зеленило, иницираат нови содржини, негување на современото во духот на изминатите векови. Како завршница на неизбежната турска тројка Ан, Амам и Джамија, се наоѓа живописната Муратова Джамија. Тоа тројно соединување носи трајна символика на животот во себе. Джамијата преку религијата го воздигнува духот. Амамот символ на физичката чистота и Анот место на стопански просперитет на човекот. Најстар сведок на сите собитија на редот е Куршум Лиан, кој потекнува уште од 6. век.
солиден по својата конструкција, тој одолевал на многуте катастрофи и им давал за солниште на трговците од сите страни на светот долго, долго време. Дворот дава можност да се опфати просторот со еден поглед и да се доловат чистите пропорции, архитектурата, ритмички следена со низата столбови и лакови. Ансамблот има неоспорна вредност, па ќе добие адекватна намена во иднина, со запазен респект. Следејќи силуетата на овој дел на градот, се забележува маркантен детал, што ја нагласува Мустафа Пашината джамија. Изразито доминантна, како посек кон возвишеното, се издига минарето, а со другите волумени, објектот се стопува во хармонична целост, префината елеганција. Незината декорација, амбиентот и блискоста со далечниот Ориент побудуваат своевиден восхит кон мајсторството на творецот. Ајна нало ми излезе бело фиданче писано, прошетај долу в чаршија, кога седам на кепенци. Ако со око погледнам, око е да го ископам. Ако со рака посегнам, рака е да ја исечам. Но ако срам ме залиса, оте сум жив, а закопан, кажи ми, кажи фиданче, кај да се скријам со лице. Мајстор бев и устабаша, мајстор бев станав чираче, за борч продадов дуќенот, за борч продадов алатот, с две раци сум, а тие две скапаја без работа. Уште една значајна точка на природниот релјеф, зафатена со символичен монумент што ја одредува физиономијата на Скопје, е тврдината Кале. Како чувар и носител на животните мисли на градот, олицетворување на тектонскиот мир и хармоничност, Калето е олицетворување на најсамостална екзистенција. Тоа е место за размислување и најразлични медитации, инспирирани од сета праисконска убавина. Сепак, премногу убавина за еден запис.